Денеска на наше задоволство, амбасадорот на Унгарија во Република Македонија ни беше гостин во општина Кавадарци, заедно со неговиот советник за економски прашања, каде што разговаравме на повеќе теми, меѓутоа позначителни теми кои што би ги издвоил и би ги пласирал се меѓусебната соработка со општина Кавадарци, Република Македонија, со делот на Унгарија и делови од делот на општини во самата земја, во делот на економскиот развој, затоа што и самата држава како држава имаат потреба за развивање на економијата во делот надвор од нивната држава. Ние како општина имаме добра инфраструктура, имаме добри економски потенцијали во делот на винарството, во делот на земјоделието, исто така и во делот на другите преработувачки бизнис моменти кои што ги имаме, така да имаме повеќе разговори, разговаравме за прочистителна станица. Будимпешта како град би имала добро развиена технологија во делот на прочистителни станици, ќе дадеме наши податоци и информации за бројот на населението и за потребите наши, врз основа на тоа ќе се изработи физибилити студија и имаме шанси реални да дојдеме до некој заеднички проект со нивна поддршка да оствариме комуникација. I would like to thank the mayor for welcoming us today here in Kavadarci. It was a very interesting meeting. Амбасадор е задоволен од средбата со нашиот градоначалник и тие разговараа на повеќе точки, како што и напомена градоначалникот, пример, најмногу за прочистителната станица, за релацијата со Унгарија, со Македонија, што е подобрена, што има средби и порано и се ангажираме и наредни средби. Ќе разговараа за различни теми, како што и тие има реон на виното во Унгарија, разговараа за подобрување на туризмот тука и за наредни проекти, исто така има соработка, инфраструктурни и така. Има пробано, али подобро и да не кажува кое е му е неговото чувство. Добро, за Свети Трифон ќе ни биде гост исто така амбасадорот. Тука па ќе можеме по дегустацијата на вино да го прашаме исто така за фаворит на вино, кое му е така.